Иако резервите во акумулацијата Калиманци се приближуваат кон 60 милиони кубни метри вода, земјоделците од Кочанско стравуваат дали пролетва ќе ја извршат сидбата на оризот според планираните површини. Се е во рацете на хидролошката ситуација, која мора премногу да биде наклонета за да се надополни пропуштеното. Во полињата во атерот на Прибачево денеска нидовме на земјоделец кој излегол на нивите за да види како напредува посеаното. Ово поле е десно од патот Оризари Прибачево што воде, од десна страна предвидено за ориз, од лева страна за крски површини. Дали ова пролет ќе се сее во Кочанското поле? Тоа не зависи од нас, зависи од водостопанство Кочани. Вели дека нема заостанати залихи на ориз и дека пласманот не е проблем, ама неповолно за производителите е тоа што нема добра цена. Под ориз? А малку имам јас, 10 декари. Има пласман за пласман. Има, цените не се добри. Ако дождот од една страна е добар за да ја спаси колку толку наводнителната сезона, терминот не е погоден бидејќи во време кога земјоделците треба да ги ораат нивите, преголемата влага во почвата не го дозволува тоа, а тој факт може да доведе до известно задоцнување во реализацијата на сеидбената кампања.